За секогаш ще остане сиромав, оној писател, што ќе замежи пред сегашността, но најголема казна ќе падне во слицето на најталентираниот автор, ако рамодушно се однесува во своето време. А Живко Чинко не останал рамодушен, нема да сме и ние. Сите заедно, наставници, ученици и родители, да шириме љубов, да се гордееме со достигнувањата, културата, идентитетот, сакајте го и ценете го својот македонски јазик, како и убавините на нашата татковина Македонија. А образованието и возбудувањето на нашите ученици да ни биде основна цел. Почитувани присутни,